Уште еден ден на сточниот пазар во Облишево со поголема понуда отколку побарувачка. Се продаваше секаков вид на добиток, особено беа застапени прасињата и јагнињата. Продавачите незадоволни од цената и побарувачката на стоката. Цената на прасињата се движеше околу 2500 денари за прасе, поради конкуренцијата и цената нагло опаѓа. Тешка работа, сите сака да чуат, сите сака да обстанат, сите ударени на чување на свиња. Тешко. Мора се да еди други да се откажуваме, што не бива, не се обстанува. Стаа, цена не бива. 2400-2500, зависи, некои заинаци 2300, дај па дадам го што правиме. Не се сплаќаме, пошто многу има конкуренција, попуштат сите и мора да попуштиме и ние, да се да продаваме нешто. Производителите на јагниња исто така разочарани од откупот. По неколку пати ги донесуваат јагнињата за да ги продадат по цена од само 130 денари жива мера. Субвенциите само се дел од напорите за унепредување на оваа сточарска гранка. Јагнињата, пријателе, џабе, ништо, не иде. Нема откуп, нема цена, донесем на пазар, врнеме ги, 130 динара и тоа не го дава, 130. Не се исплати, више постепено тој ќе се уништи таа гранка, нема и кој да чува. Па многу ефтино млекото, ефтини јагнињата. И денеска ги немаше поголемите откупувачи на стока кои по традиција се присутни на сточниот пазар во Облешево.